Од јули за 50% се намалуваат царините на околу 70 стоки, главно суровини и репроматеријали кои се користат во индустријата. Со ова ќе се зголеми конкурентноста на домашните компании кои извезуваат на странските пазари и на македонскиот извоз, како и зголемени девизни приливи, а се очекуваат и зголемување на инвестициите и бројот на вработувањата. Намалувањето на царините дополнително може да влијае на зголемување на обемот на работата и потрошување на постоечките капацитети поради зголемена конкурентност. Тоа пак може да влијае на зголемување на производството, нови производителни линии кај постојаните компании и нови работни места. На тој начин компаниите кои ја анализираат државата во однос на можностите за инвестирање може да ја препознаат дополнително зголемената конкурентност, изјави Виктор Мизо, претседател на ССИ. По намалувањето на царинските стапки за 50% во јули, ќе следи ново намалување за 50% на почетокот на наредната година со цел подобрување на условите во секторите на автомобилската, металопреработувачката индустрија, металургијата и енергетиката.